Иницијативниот одбор во состав Стојан Евтимов, Димче Нешев, Игор Христов, Љупчо Јанев и Звонко Кировски утре сабота на 1 декември оваа година по 16 пат ќе го организираат меморијалниот турнир во борење слободен стил Андонов Колев. Турнирот е посветен на сите оние кои го прославија боречкиот клуб Спартак во изминативе 50 на години, а градот Кочани го закитија со епитетот град на борењето во Македонија и во поранешните југословенски простори. На турнирот се очекува присуство на 50 учесници борачи од боречките клубови Неготино од Неготино, Борец од Велес, 7 мај Леов од Прилеп и домакинот боречкиот клуб Спартак од Кочани. Почетокот е закажан во 11 часот во спортската сала во дворот на гимназијата, каде што посетителите ќе уживаат во убави.